една година од формирањето на Тетовско-гостиварската епархија и тронизација на нејзиниот митрополит господин Јосиф, беа одбележани со свете архиерејска и божествена литургија, со која чиноначалствуваше поглаварот на МПЦ и архиепископот Охридски и Македонски господин Стефан, во соборниот храм Свети Кирил и Методој во Тетово. Во едно црквието учествуваа и митрополитите на Дебарско-Кичевската епархија господин Тимотеј, на Брегалничката господин Иларион, како и на Кумановско-Сговската епархија господин Јосиф со повеќе други свештенослужители. Во својата беседа господин Стефан искажа задоволство од едногодишното служење на господин Јосиф и на црквата и на народот во Тетовско-Гостиварската епархија. Вие родци свештенослужители во оваа епархија заедно со верниот православен народ помагајте го на својот владика. Секој од нас, без исклучок, и иерархијата и народот, повикани сме заедно да учествуваме во мисијата на Светата Црква. Се разбира, кој повеќе примил, повеќе и ти одговара, но никој не е слободен од обврската да помага во духовниот раст на народот и во чувањето на достоинството на црквата на овие простори. Како свои цели и постигнувања во изминатата година, господин Јосиф ги посочи возобновувањето на духовниот и црковниот живот во Тетовско-Гостиварскиот крај. На духовен план, господин Јосиф најави возобновување на монаштвото во Лешочкиот манастир, со цел тој повторно да ја добие својата намена за активен монашки богослужбен живот. Забележувам дека во црквите имаме што повеќе и повеќе млади. Тоа е знак дека оваа црква живее и ќе живее понатаму, бидејќи иднината се пак е тука во младите. Мудроста е во старите, но енергијата нека биде на младите. Во изминатата година целосно беше реновиран соборниот храм Свети Кирил и Методој во Тетово. А за следната година господин Јосиф најави оти се планира и реновирање на конакот на Лешочкиот манастир со поддршка од Министерството за култура.